имаш вистинска демократија, тогаш тоа е тоа. Значи, се бориме за демократија. Демократија е нешто каде што му дозволуваш на граѓаните слободно да работат, да иновираат, да креираат, да се образуваат и даваш слобода на квалитетот. Значи, вработувањата не може да бидат по партиска основа или јас те знам, тебе те знам. Вработувањата, еве гледаме во капиталистичките држави. Таму не го интересира дали ти му си син на некој. Тој не те вработува ако не си способен. Значи, ме уништиш фирмата, бе, човече. Дали е тоа ресторан, некој ќе му уништиш ресторан, или хотелче мало, или ланец на хотели, газдата или газдите тоа, или, што викам јас, претседателството, директорите, нема тебе да ти дозволат ти да вработуваш неспособни луѓе. Демократијата е нешто што ние се бориме секогаш и мора да се бориме да завладее во Македонија, бидејќи секогаш криминалците сакаат, се рекламираат како демократи, а уствари спроведуваат некоја си диктатура, криминал и некој фашизам.